Кочани во акција да го тргне лошиот глас дека е најзагадена општина на истокот. Проблемот со загадувањето на воздухот од градското ѓубриште кое е над градот се решава со складирање на земја и градежен шут, а се набавува и систем со алги кој ќе ги спречи пожарите. Почната едукација на земјоделците да не ги палат страништата по жетвата на оризот и на житните култури. Бесплатно се собира и сламата, пошто по швајцарски рецепт се прави ѓубре. На маса е ставен и предлогот сите оние земјоделци кои ќе ги палат страништата да бидат казнети со недобивање на субвенции. Ние како локална самоуправа сме спремни да покренеме иницијатива пред парламентот за промена на законот по примерот на неколку наши соседни земји каде што јасно е пропишано дека секој оној што ќе ја спали остатокот, ќе го спали остатокот, не го следуваат субвенции. Постојната мерна станица се наоѓа во близина на индустријските објекти кои го загадуваат воздухот. Во тек е набавка на новија, направени се 5 морени инспекциски контроли на фабриката за хартија Paper Mill, која до крајот на месецот мора да постави филтри на оджаците. Додека не се направи од акредитирана лабораторија, како што и барањето на инспекторот, мерење на емисиите кои што се испуштат во воздухот, ние не ќе продолжиме со усогласување на интегрираната дозвола која што е во процедура во Министерството за животна средина и просторно планирање. Загадувањето на институциите и доматинствата со дрва или други енергенси се спречи со користење на топлата вода. Во Кочани неколку институции се затоплуваат со оваа вода, а советниците од сите политички партии денеска сплотени побараа да се преземат мерки за злоупотребата на топлата вода и намалување на нејзините количини во бунарите. И бараме од техничкиот инспекторат и од Министерство за економија да преземат соодветни активности кон приватниот концесионер, бидејќи досега неколку пати е реагирано од локалните институции, но од надлежните од државата се уште нема одговор. Решение за овој проблем ќе се бара во Министерството за економија. Во меѓувреме граѓанските активисти најавуваат протести во сабота во паркот и кај депонијата кај кочанското село Бели.